Глава втора. Бара од солзи. Интересно и се поинтересно, викна Алиса. Таа беше толку многу изненадена, што за момент сосема беше заборавила да зборува граматички. Сега се издолжувам како најголемиот дурбин што постоел. Збогум нозе! Зашто кога таа погледна надолу кон своите нозе, едва и можеше да ги види. Толку тие веќе се беа оддалечиле. Ох, кутрите мои малички ноџиња, се прашувам кој ли сега ќе ви ги обува чевлите и чорапите, драги мои. Сигурна сум дека јас ќе бидам веќе неспособна за тоа. Ќе бидам многу далеку за да се грижам за вас. Морате да се снаоѓате како што знаете, но ќе треба да бидам љубезна со нив, помисли Алиса. Зашто можеби тие нема да одат онаму каде што сакам. Да видам, ако ме слушаат, ќе им давам на секоја нова година по еден чифт нови чизми. И таа продолжи да си размислува како би го остварила тоа. Ке мора да одат по пошта, помисли таа. И колку смешно ќе биде да им праќаш подароци на твоите собствени нозе, и колку чудно ли ќе изгледа адресата. До многу почитуваната десна нога на Алиса, на килимот кај огништето. Со поздравите на Алиса. Мајчите мила, какви глупости зборувам. Токму тогаш главата ѝ се чукна од таванот на салата. Всушност, таа сега веќе беше повисока од 3 метри, па веднаш го зеде малото златно куче и побрза кон вратата на градината. Кутрата Алиса, тоа беше се што можеше да стори. Да легне на една страна и да дзирне во градината со едното око. Но да се провре до неа беше побезнадежно од секогаш. Тогаш таа седна и почна пак да плаче. Треба да се засрамеш од себе си рече Алиса. Толку голема девојка. Таа можеше навистина да го каже тоа. Да плаче на ваков начин. Престани веднаш ти велам. Но таа се уште продолжуваше да пролева литри солзи додека не се создаде една голема бара околу неа, што беше длабока околу 4 педи и допираше до половината од салата. По едно време таа слушна некое слабото потење на нозе во далечината и на брзина си ги избриша очите за да види што е тоа. Тоа беше белиот заек што се враќаше прекрасно облечен со чифт бели нараквици од јаречка кожа во едната рака и со едно големо ладало во другата. Тој доаѓаше трчајќи со голема брзина и мраморејќи си во носот. Ах, војводката, ах, зар нема да биде бесна што допуштив да ме чека? Алиса се почувствува толку очена што беше готова да побара помош од секого, па така кога зајакот дојде до неа, таа почна со слаб и страшлив глас. Ви се молам, господине. Зајакот силно се штрекна. Ги испушти белите јаречки на раквици и ладалото и се слизна назад во темнината брзо колку што го држат нозете. Алиса го позеде ладалото и на раквиците и бидејќи во салата стануваше се потопло, започна да се лади за сето време додека зборуваше. Мајчице мила, колку чудно е денеска се, а вчера работите си врвеа толку обично. Се прашувам да не сум се изменила преку ноќта. Чекај да помислам, зар бев истата кога се разбудив утрово? Ми се чини како да бев некакво инаква. Туку, ако не сум веќе истата, би требало да се прашам, што ли сум до Бога сега? Ах, ете во тоа е загадката. И таа почна да размислува за сите деца од својата возраст што ги познаваше, за да види дали би можела да се промени во некоја од нив. Сигурна сум дека не сум Ејда, си рече, зашто таа има долги плетенки, а мојата коса е без плетенки. И сигурна сум дека не сум Мејбл, зашто јас знам толку работи, а таа знае толку малку. Покрај тоа, таа е таа, а јас сум јас. И мајчице, колку ми збунува загадкава. Ке се обидам да видам дали ги знам сите работи што некогаш ги знаев. Чекај, 4 по 5 прават 20 и 4 по 6 е 13, а 4 по 7 се леле. Во секој случај никогаш нема да стасам до 20. Сепак таблицата за множење не е ништо. Да се обидам со географија. Лондон е престолнина на Париз, а Париз е престолнина на Рим, а Рим не, сето тоа е погрешно, сигурна сум. Изгледа дека сум се заменила со Мејбл. Ке се обидам да ја кажам. Еве ја малата пчела.
И таа ги стави раците одзади како божем да ги кажува своите уроци и почна да повторува, но гласот ѝ беше засипнат и чуден, а зборовите не доаѓаа од оној ист ред како порано. Ебе го малиот крокодил со сјајниот топаш, што ужива да скока во реката Нил. Колку ли радосно зева, колку ли испружил јазик и малите риби ги тера во стомак да ги мази. Сигурна сум дека тоа не се точните зборови, си рече кутрата Алиса и продолжувајќи очите пак се наполнија со солзи. Мора да сум Мејбл како што изгледа и сега ќе треба да одам и да живеам во онаа мала задушна куќа и да немам никакви играчки за играње и толку многу уроци за учење. Не, сега знам што да правам. Ако сум Мејбл, ќе останам овде долу. Нема да помогне ни ако некој ја протне главата овде за да ми рече: ајде, излези надвор, мила. Јас само ќе го погледнам нагоре и ќе му речам: кажи ми ако знаеш која сум. Кажи ми го првин тоа, па после, ако навистина сум таа, ќе се качам. А ако не, ќе останам овде додека не станам нешто друго. Па сепак, мајчице, викна Алиса со ненадено липање, јас навистина би сакала некој да ја протне главата наваму, толку сум веќе умора што сум сосема сама. Штом го рече тоа, таа погледна во своите раце и беше изненадена кога виде дека додека зборуваше, беше ја навлекла едната од малете јаречки на раквици на зајакот. Како можев да го сторам тоа? Помисли таа, изгледа дека пак се смалувам. Таа стана и отиде до масата за да се измери со неа и виде дека доколку можеше да оцени, таа беше висока сега за помалку од 1 метар и продолжуваше уште да се смалува. Набрзо пронајде дека причината за тоа беше ладалото што го држеше и веднаш го испушти токму навреме за да не исчезне со него. Навистина едва се спасив, рече Алиса, заплашена доста од ненадејната промена, но мощно израдувана што се уште постои. А сега кон градината. И таа отрча со сета сила кон малата врата, но за ужас малата врата беше пак затворена. А малото златно клуче лежеше на стаклената маса како порано. Сега е уште пострашно, си мислеше кутрото дете, затоа што никогаш не сум била олку малечка како сега, никогаш. И ви велам, пострашно не може ни да биде, да знаете. Штом ги рече овие зборови, ногата ѝ се слизна и во следниот миг плас, и таа се најде до гуша во солена вода. Првото нешто што можеше да го смисли беше дека на некој начин таа паднала в море и во тој случај ќе можам да се вратам назад со воз, си рече таа во себе. Алиса беше отишла на море само еднаш во животот и оттока го беше извикла својот општ заклучок дека ако одите во кој да било место од морскиот брег, ќе најдете само некои машини што се капат во морето, неколку деца што копаат во песокот со дрвени лопати, потем една редица од куќи за живење и заднив една железничка станица. Па сепак, таа набргу види дека се наоѓа во барата од солзи што ја беше исплакала кога беше висока 3 метра. Би сакала да не плачев толку многу, рече Алиса, додека пливаше и се обидуваше да си го пронајде патот. Предпоставувам дека ќе бидам казната на тој начин што ќе се удувам во сопствените солзи. Тоа сигурно ќе биде чудна работа, а како што изгледа денеска се е чудно. Токму тогаш таа слушна како нешто шлапна подалеку во барата и таа заплива поблису за да види што е тоа. Отпрвин мислеше дека е некој тулен или нилски конј, но потем се сети дека таа е сега многу малечка и виде оти тоа само некое глувче што се беше подслизнало како неа. Дали има смисла, помисли Алиса, да му прозборам сега на овој глувче, се е овде така наопаку што не би се изненадила ако тоа може да зборува. Во секој случај нема никаква штета ако се обидам. И така таа почна. Еј, глувче, дали знаеш како се излегува од барава? Многу сум заморена од пливање. Еј, глувче! Алиса мислеше дека тоа мора да е правилниот начин како да се зборува со едно глувче. Таа никогаш не беше направила такво нешто, но беше запаметила дека во латинската граматика на незиниот брат пишуваше: глувче од глувчето на глувчето. Глувче, еј, глувче! Глувчето ја изгледа многу љубопитно и нези се пристори како да ја намигна со едното од своите мали очиња, но не рече ништо. Може би не го разбирам мојот јазик, си помисли Алиса.
Се ми се чини дека е тоа некое француско глувче, што дошло овде заедно со Вилијам Освојувачот. Зашто и покрај сето свое знаење од историјата, на Алиса не и беше баш многу јасно колку време има од кога се случило тоа. И така таа почна пак. Уест машате, што беше првата реченица од незиниот француски учебник. Глувчето скокна наеднаш во водата и се чинеше како да затрепери сето од страв. Ого, се извинувам, побрзо да викне Алиса, плашејќи се дека ги навредила чувствата на кутрото животишна. Сосема заборавив дека не ги сакаш мачките. Не ги сакам мачките, викна глувчето со продрлив и возбудив глас. Би ги сакала ли ти мачките да си на моето место? Па добро, може би не би ги сакала, рече Алиса помирливо. Не лути се за тоа, па сепак би сакала да ти ја покажам Дина, нашата мачка. Мислам дека кога би ја видел неа би ги засакал и ти сите мачки. Таа е толку мила, мирна душичка. И Алиса продолжи наполу за себе додека мрзливо пливаше во барата. Си седи предејќи си крај огнот, лижејќи си ги шепите, миејќи си го лицето, и толку е пријатна и топла кога ја милуваш, и толку е славна како ловец на глувци. Аха, се извинувам, викна Алиса пак, зашто и овој пат глувчето се наажи сето и таа беше сигурна дека го беше навистински навредила. Ако сакаш, веќе нема да зборуваме за неа. Ако сакам, викна глувчето што трепереше целото од главата до опашката. Како воопшто да сум сакал да зборувам за тоа? Па нашата фамилија од секогаш ги мразела мачките, тие злобни, ниски и валкани суштества. Немој повеќе да им го спомнуваш името. Добро, навистина нема веќе да ги споменувам, побрза веднаш да рече Алиса за да го промени разговорот. А дали ги сакаш кучињата? Глувчето не рече ништо и Алиса продолжи заинтересирано. Има едно толку сладко мало куче до нашата куќа што би сакала да ти го покажам. Еден маличок териер со ведри очиња, знаеш, со таква кадрава и долга костенлива коса. И тоа ќе ти донесе назад сте што ќе му фрлиш, па ќе седне на задните нози и ќе те моли да му дадеш да јаде. И уште многу други работи, не можам да се сетам ни за половината од нив. Стоподот му е еден фармер, знаеш, и тој вели дека е многу корисен, не би го дал ни за многу пари. Вели дека ги убил сите стаорци и леле мајчице моја, се провикна Алиса со тажен глас. Се плашам дека пак те навредив, но глувчето веќе бегаше од неа пливајќи колку што се може побрзо и притоа ја брануваше барата околу себе. Тогаш таа нежно го викна. Еј, глувче мило, врати се назад и ние нема веќе да зборуваме ни за мачки, ни за кучиња, ако сакаш. Кога глувчето го слушна тоа, се заврати и полека заплива кон неа. Лицето му беше сосема бледо. Од возбуда, помисли Алиса, додека со слаб треперлив глас и рече. Ајде да излеземе на брегот за да ти ја раскажам мојата историја, па да разбере зошто толку ги мразам мачките и кучињата. Беше веќе и крајно време да излезат, зашто барата почна да се полни со многу птици и животни што беа паднале во неа. Имаше една пајка и еден пеликан, еден папагал и еден орел и разни други интересни суштества. Алиса им правеше пат и така целото друштво исплива на брегот.